Коцевски, наместо да се посвети на спроведување на законот, се фрли на соработка со СДС, изјавија на пресконференција од ВМРО-ДПМНЕ. Од СДСМ пак порачаа дека заканите од трговците за отпуштање се резултат на слабото лидерство на Мицкоски. Јавниот обвинител Љупчо Коцевски осум месеци, наместо да се зафати за работа и да почне да ефектуира случаи на висока корупција, тој го преспа периодот. Љупчо Коцевски, наместо во спроведување на законот, се фрли на соработка со СДС. Неминовна е смената на Коцевски, особено по извештајот на Транспаренси, каде е очигледно дека тој е еден од главните виновници за истиот. Заканите од трговците за отпуштање на 5000 работници се директни последици од неспособноста на владата на ВМРО-ДПМНЕ да води економски политики кои ќе ги заштитат граѓаните, но и безбедноста и стабилноста за работниците и компаниите. СДСМ додека беше на власт, успеа да донесе мерки кои ја контролираа целосната криза без да дозволат отпуштање.